Веќе 56-ти пат се организира оваа манифестација, во чест и спомен на светиот Кирил, кога се прави молебен на неговиот гроб. Црковната делегација неизоставно е дел од државната делегација на сите овие години и таа традиција продолжува и понатаму. Ова место е навистина свето за нас, затоа што и од теолошки аспект, затоа што токму тука во Рим, во ова место каде што почива светиот Кирил, се победила триазичната ерес, со тоа се покажало дека секој јазик е добар за да се слави Господ Бог, а не дека има само три богоизбрани јазици. И со тоа веќе се дава можност да секој човек на свој разбирлив јазик да чуе за Господа и да не биде само пасивен посматрач на службите, на литургиите, туку да биде активен учесник со се оно што го разбира, за да може да се посвети на таа служба кога доаѓа. Освен самото тоа што од теолошка страна, рековме, е значено ово место за нас. Секако е значено за нас како македонски народ, затоа што сме ние народ кој и ден ден се користи со кирилицата. И ете благодарение на заложбата на свете браке Кирил и Методи, ние сме останали како посебен дел од сите словенски народи со свој македонски литературен јазик, кој не е копија на ниједен друг, туку се е оригинално. И ете, токму поради тоа, поради и нивната теолошко значење за Црквата на Светите Кирил и Методи, затоа што преку преводите ни дали да учиме и да разбираме теологијата во потполност, се значени секако и за тоа што ние сме описменети како народ благодарение на сите нив, и затоа сите овие години го правиме тоа чествување. Еве, од пред две години би споменал дека ова е уште еден убав настан имаме додека сме биле во самиот двор, ја споделивме радоста од прифаќањето на нашата македонска православна црква како автокефална црква со сите останати поместни православни цркви, кој што се случи еден момент после давањето на мојата изјава, веднаш потоа со Мирјана ја чувме веста преку Мирјана и сите заедно навистина го прославивме тоа со солзи во очи. Навистина беше еден прекрасен момент и секогаш ќе биде тоа дел од нашата историја и тоа прославување овде на прифаќањето на нас како Македонска православна црква, соборот на сите православни цркви. Благодарам.